Податоците од пописот од 2021 година покажуваат дека во земјава живеат 440.126 граѓани над 60 годишна возраст. Тоа значи дека Македонија припаѓа во земјите со висок степен на застапеност на старото население од севкупното население кое што живее во државата. На светско ниво, преселбата на луѓето од руралните во урбаните средини е со рекордно темпо и се очекува да порасне на 6 од секои 10 луѓе до 2030 година. А со брзото старење на светот, старите лица заземаат се поголема улога во општеството преку волонтерска работа, допренесување на искуства и знаења, па и помош на семејството и зголемување на нивното учество во платената работна сила. Необходноста од грижата за старите лица, свесноста за нивното ментално и физичко здравје при старењето е една од темите кое што е отвори краткометражниот филм Шарац, со чие прикажување вчера во кино Карпош символично започна и одбележувањето на меѓународниот ден на старите лица. На сите овие теми разговараме со Јасмина Чашуле, програмски координатор на Сдруженијето Биди човек. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро, добро ве најдов. Се извинувам што доцнам. Не доцните воопшто, токму навреме дојдовте. Тој сакам да прашаме на почеток пред да преминеме на темата и претходната гостинка ни каже вие некарактеристична гужва во Скопје. Да, некако многу има коли на сите страни, не знам дали дека заоде. Или можеби студентите дополнително на целиот метеж дојдоа, да, нели? веројатно и студентите. Отвараме тема која што е актуелна, за која што навистина треба многу да се зборува, имајќи предвид каков придонес имаат нашите повозрастни граѓани во општественото живење. Исправени се пред бројни предизвици, што не поттикне и на меѓународниот ден да ја отвориме темата и прашањето за неопходноста од поддршка и ангажман генерално на целата заедница за нашите повозрастни граѓани. Да, мислам, знаете како сега е недела на детето, а во исто време е недела на возрастните. Значи тука има една многу интересна спојка, бидејќи нели почнуваме од деца, завршуваме како возрастни и сите околу, дали се родители или потоа деца, треба да се грижиме едни со други, без разлика дали на децата, нели, или пак на возрастните, заради тоа што знаете како кога ќе се дојде во еден период кога луѓето ќе бидат во поодминати години, апсолутно заедницата, апсолутно државата треба малце да гледа како и на децата, може да се каже. А очекуваме од нив дека ете они биле возрастни до вчера, не гледале, чувале, знаеле све за нас, а сега малце успоруваат. Меѓутоа, животот таков, значи треба многу да се работи, посебно заради тоа што ни расте населението, ни старе населението. И апсолутно има потреба, без разлика дали од невладините организации, дали од семејствата, дали од државата, да се посвети една малце по-сериозна грижа, како да кажем. Ние со Биди човек со Сдруженијето на почетокот на оваа година снимивме еден краток филм Шарац, за кој што зборувавме и со вас и навистина интересна проекција имаше синоќа. Дојдоа едно 30-тина можеби лица од повозрастната популација, имаше многу дебати. Тие викаат, знаете, ние пензионери сме, сакаме да зборуваме. Така да се разговараше многу. И покрај оваа активност, не знам, ти ми дозволите јас да продолжам со моето. Денеска од 10 часот во Даре Џамбас со Сдруженијето на пензионери тука сум, ќе продолжиме со уште една активност, а тоа е повторно ќе го прикажеме Шарац, меѓутоа ќе направиме и една панел дискусија на која што ќе продискутираме околу тоа кои се најголемите предизвици со кои се соочуваат возрастните денес, како можеме да поттикнеме подобри односи меѓу помладите и возрастните генерации, технологијата како може да им помогне во секојдневието, менталното нивно здравје, политиките и застапувањето, така да очекуваме на денешната панел дискусија дека ќе извадиме така интересни податоци и сето она што нив ги засега.
Бројни активности денес се почна вчера, нели со промоција на краткометражниот филм Шарац. Зборуваме за нешто што е повеќе од филм, автентична приказна која што ја отсликува реалноста на старењето, но има за цел да ја поттикне и емпатијата, да поттикне разбирање. Какви беа, ни кажавте, имаше вчера доста луѓе, доста убава дебата. Какви беа првичните реакции од тоа што го видоа вчера и кое е вашето чувство? Дали успеавте тоа што беше внатре во вас како чувство да го пренесете како порак преку филмот? Ние Шарац го промовиравме на Бич филм фестивал. На Бич филм фестивал во Охрид имаше многу млади и можам да приметам дека реакциите и на младите летото во Охрид и вчера во Скопје, кога во публиката имаше претежно повозрасна популација, значи некако како да се радуваат, така како да очекуваат, а и во филмот може да се погледне слободно, на YouTube го имаме поставено. Значи луѓето очекуваат што ќе се случи сега со човекот. Тој Шарац е дома, закотван е за фотелја, а син му кој што води квизови со повозрасна популација, значи прави напори, дава се од себе за да ги ангажира. Реално тој е генерацијата на татко му, за кој што тој потоа дознава дека уствари се тие негови пријатели. И така некако очекуваат, интересно им е, мислам го, баш филмот мислам дека допира и точно на крај се јасна е поентата за тоа дека ако сте пензионер, треба да се излезе од дома, слободно може да се побара било каква помош, а не само да се нели седи дома. И колку е важно во овие мигови да зборуваме меѓу другото и за меѓугенерацијската солидарност. Во ова брзо и динамично живење забораваме на нашите повозрасни сограѓани, на нашите повозрасни роднини, на родителите. Многу често споминавте и вие во одговорот на првото прашање. Очекуваме родителите секогаш да бидат наши родители, да одговараат на нашите потреби со истата динамика, како на 30, така и на 70 години, но нивната динамика и темпото на живот се менуваат. Колку треба ние да бидеме солидарни со нивните потреби? Апсолутно, значи прво да се развие едно чувство на емпатија и толеранција не е едноставно, а брзото живење мислам дека тоа не ни го дозволува баш. Значи секогаш треба малце да подзапреме и да речеме чекај малце сега, што правам, докаде сум, ајде ќе се слушнам денеска со мајка ми, со татко ми, со не знам, без разлика ќе го ислушам, без разлика дали треба тоа да се 3 минути од телефонскиот разговор или 5 минути. Значи треба да си оставиме еден простор кога ќе ги слушаме ако ништо друго. Ќе видиме дали ако има проблем дека не може да се логира на неговиот Gmail или Facebook, отиде 1 сат, искористи, ништо тоа не е. Мислам, одиме по кафење по 2-3 сати, зашто не би. А има многу, морам да признам дека има многу кои што едноставно не може ни да се забележи, па некако можеби од немукаат, нема да отидат. Ќе речат, сега ме замара мајка ми или не знам, не можам да одам сега да погледнам што ги мачи. Апсолутно треба да се работи, треба малце да се освестиме, емпатијата малце да си ја поттикнеме и да ни текне дека еден ден тие научеле да одиме и да зборуваме. Затоа ќе се вратиме повторно на панел дискусијата, ете еден сегмент како да дојдеме до сите овие работи за кои што зборувавте досега. Целта на панел дискусијата е да се поттикне поголема ангажираност на општеството. Тука се ставаме и ние како поединци, но и државата во креирање и спроведување политики за поддршка на постарата популација. Преку кои активности Сдруженијето ќе продолжи да промовира и придонесува за активно и здраво старење? Би сакал тука да ја споменеме и анкетата која што ја направивте меѓу повозрасните луѓе, каде што зборува што им е неопходно. Ние сакаме една чиста споредба да направам. Имавме пред неколку недели за младите. На младите, например, им беа неопходни основни работи. Превоз до факултет, ако живее во рурално место, такви некои работи. Што повозрасните луѓе
бараат, што им е неопходно? Така, ние анкетата од вчера ја пуштивме, ќе објавивме на нашата Facebook страница на Биди човек, значи таму може да отидат да одговори било кој над 60 години, така ја креиравме. И утрово имаше релативно мал број се уште на одговори, меѓутоа забележав дека има побарувања за ментално здравје, помош, значи да се дискутира околу менталното здравје и за физикалната терапија. Значи имаме ние неколку одговори понудени, што е она што ви треба. Значи овие две теми некако сега за сега преовладува. Така да ќе видиме понатаму, јас секако податоците ќе ви ги испратам. И околу превозот исто така имаше нагласено дека повеќето користат јавен превоз. Неколку одговори имаше дека имаат сопствено возило. Меѓутоа, јавниот превоз е оној кој што апсолутно им треба на повозрастните, заради тоа што нели возат до еден период, потоа потешко е да се вози, да не зборам со паркирање и нели сноѓање во метежот и сето. Така да апсолутно тука е државата кога треба да одговори на потребите на Ако зборуваме за кои биле можеби приоритетите до пред 15 на 20 години, секогаш и кај младите и повозрастните на пиедестал беа финансиите. Но како се менуваат времињата, освен тоа доаѓаме до да разговараме за некои основни потреби, кога стануваме збор за генерациите, но ете се надеваме дека преку тоа што го правите, преку активностите, преку панел дискусиите, преку вашата работа, ја зголемуваме свеста. Како ви е впечатокот досега? Колку државата досега реагира на она што вие го алармирате, го работите со повозрастните луѓе? Да, и Црвен крст знаеме дека многу работат со возрастните, значи, ние се уште немаме пуштено некоја, не знам, барање конкретно до владата, например, или до собрание, меѓутоа очекуваме, ете, и кога ќе ги собираме сите овие податоци, дека нешто би изреагирали и би нашле некоја комплетна слика. Меѓутоа, не верувам дека спие државата. Прави, меѓутоа секогаш како граѓани мораме да бараме повеќе. Ако не бараме повеќе, ќе се изгуби оној момент на граѓанство. Ќе ги почекаме официјалните резултати од анкетата, од каде што ќе произлезат и првите официјални барања до надлежните. Во меѓувреме може да апелираме на малку поголема солидарност, малку поголема емпатија, затоа што верувам дека секој од нашите повозрастни гледачи кои што во моментов не следат, би се согласиле со тоа дека еден убав збор менува многу, а ни е потребен. Да. И за крај, ете, кога зборуваме за овие работи, само да подсетиме и да кажеме, денес сме 1 октомври, околу 340.000 пензионери, кои што се пензионирани заклучно до 31 август годинава, ќе го добијат најавеното линеарно покачување на пензиите. Значи, од денес на сметката на пензионерите по високи пензии, информираат утрово и од владата за 2500 денари. Благодараме Смина за гостувањето во Македонија наутро, следното гостување со убави вести и убави резултати. Апсолутно, ви благодарам на поканата. за гостувањето во Македонија наутро.